Во текот на изминатото денонокие на ниво на секторот за внатрешни работи Велес, две лица во Кавадарци не ја почитувале забраната за движење за време на полицискиот час. Во овој период има 30 нови регистрирани лица со решение за изолација, и тоа 29 во Велес и едно во Неготино, а со изјава за самоизолација има 6 нови лица, од кои 5 во Велес и едно во Кавадарци. Вкупно со решение во изолација има 146 лица, од кои 140 во Велес, 6 во Неготино, а со изјава за самоизолација има вкупно 33 лица, од кои 20 во Велес, 5 во Кавадарци и 8 во Неготино. Од страна на полициски службеници извршени се контроли кај лица во изолација и самоизолација, при што е констатирано дека сите ги почитувале овие мерки. Во изминатите 24 часа се случила и физичка пресметка во нашиот град. Во полициската станица Велес, граѓанин со иницијали НЗ на 40 години од Велес, пријавил дека околу 10 часот и 15 минути пред неговата куќа бил физички нападнат од граѓанинот со иницијали НТ на 47 години од Велес. По целосно документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава, велат од СВР Велес.